првиот круг од председателските избори помина мирно и гласачите има можност да направат слободен избор меѓу тројцата кандидати. Ова беше заклучокот на ОПСИ и ОДИХР. Според следењето, радиодифузниот сервис имал непристрасна покриеност, а медиумите понудиле разни информации за кандидатите што за гласачите представуваше можност да донесат правилна одлука. Our observers found that election day was... Нашите набљудувачи дојдоа до заклучок дека изборниот ден помина во ред и транспарентно, и генерално е оценет како позитивен од страна на набљудувачите. Овие избори поминаа мирно и добро организирани, покажаа дека може да се изнајде политичка волја за одржување фер и демократски избори. И шефот на делегацијата од парламентарното собрание на Советот на Европа рече дека изборите биле добро организирани, но изрази жалење за ниската излезност на гласачите. Делегацијата жали што одзивот на гласачите беше мал за председателските избори. Зрелите функции на политичкиот систем и реформата на изборниот законник повторно ќе ги ангажираат граѓаните и ќе обезбедат нивно активно учество во изборот на шеф на државата. Од друга страна, пак шефицата на набљудувачката мисија на ОПСЕ, Кориен Јонкер, истакна дека Државниот завод за ревизија од двата извештаи за финансирање на кампањите објавил само еден. Јонкер смета дека на заводот треба да му се прошират надлежностите со цел да има транспарентно финансирање и отчетност на кампањите. Недоволното и балансираното известување околу потрошените средства од страна на кандидатите, регулирањето на активностите за кампањата на тројцата кандидати и известувањето од страна на политичките партии кои ги поддржаа кандидатите, ја намали транспарентноста околу финансирањето на кампањата и ефикасноста на следењето. Меѓународните набљудувачи апелираа во вториот круг граѓаните да излезат во што е можно поголем број со цел да донесат одлука за еднината на земјата. И од граѓанската асоциација МОСТ потврдуваа дека изборите поминале во мирна и демократска атмосфера. Изборната кампања помина во генерално релаксирана атмосфера. За прв пат не беа регистрирани инциденти кои влијаја на истата во која се спроведе кампањата, што е за поздравување. Инаку за председателските избори што се одржаа вчера, меѓународната мисија за набљудување имаше ангажирано околу 240 набљудувачи од 38 земји.